На Велики петок се присетуваме на Христовото распнување на крстот. Од Велики четврток до Великден не чукаат камбаните во црквите, бидејќи во православието тие се знак на радост. Додека пак Велики петок се смета за најтажниот ден во христијанството, а воедно представува вовет и подготовка за најголемиот христијански празник Великден. Овој ден е особено значен заради тоа што Господ Исус Христос заради спасение на родот човечки самиот себе си се принесе на жртва, бивајќи расмат на крстот, иако праведен, иако немаше грев, беше расмат помеѓу двајца разбойници. Овој ден, значи, се на Велики петок не се богослужи света литургија, туку само часови, потоа вечерна богослужба. На крајот од вечерната се изнесува плаштеницата со на која е насликано мртвото тело Христово, упокоеното тело Христово заедно со апостолите и Пресвета Богородица околу него, и таа служба се служи во утринскиот дел од денот, а во вечерниот дел од денот се служи утрената од Велика Сабота, на која се пеат статиите, или тоа е служба на погребението Господово. Откако ќе се отпеат статиите, се прави опкот околу храмот и плаштеницата повторно се враќа во гробот. Според обичајот пак во Тетово на Велики петок жените посетуваат три цркви, молејќи се за здравје, а денешниот ден се одбележува со строг пост.